Локалните власти не се спремни финансиски да ги реализираат целите и проектите предвидени во Националната стратегија и акцискиот план за странци и бегалци. Велат приоритет треба да бидат граѓаните на општините пред бегалците и странците. На денешната јавна расправа на Комисијата за труд и социјална политика збор зедоа градоначалниците на општина Газибаба и градот Велес, кои реагираа до надлежното министерство дека не биле консултирани во изработката на стратегијата, туку од нив се очекува само да ги реализираат проектите, иако затоа не се предвидени ниту рокови, ниту трошоци во акцискиот план. Сметам дека оваа стратегија, уште еднаш ќе напоменам дека е со нереални претпоставки и нереални активности кои што можеме понатака да ги спроведеме, со големи економски, финансиски издатоци кои што ќе треба да ги имаме и ние како општина и владата. Ние не сме подготвени за спроведување на овие активности што се овдека планирани, а се однесуваат на општината, затоа што првенствено работиме на подобрување на условите на жителите од општина Газибаба, затоа што тие заслужуваат да имаат, како што кажав, побрзо интегрирање на нашите дечиња во градинките да почнат да одат, подобри услови во училиштата, подобри инфраструктурни и комунални проекти, и тој ќе не биде и во на нашиот приоритет. Приоритет ќе биде да заеднички со владата, заеднички со министерството работиме на подобрување на условите за живот на нашите сограѓани. Со оглед на тоа дека се офанати тука у повеќе ставки општините, јас можам да констатирам со жалење дека општина Велес воопшто не е консултирана за било кој дел на подготвувањето на оваа стратегија, а ние како општина имаме капацитет и со задоволство ќе учествувавме во изработка на ваква стратегија која очигледно треба да даде одредени резултати. Меѓутоа, кој што следејќи ја нејзи, следејќи го исто така акциониот план, може да се види дека се наметнети повеќе десетици обврски за општините, кои што општините, чисто се сомневам дека со овој капацитет, финансиски капацитет што го имаме, и се можат се до тоа да го сторат, да го направат. Ова е шести ден како пратениците дебатираат за овие документи. Досега загриженост околу стратегијата и акцискиот план ја искажаа и останатите градоначалници, како и представници на невладиниот сектор. Министерката Царовска ни денеска не се појави на јавната расправа да даде одговор на спорните прашања кои ги наметна контроверзната стратегија. Доколку се усвои стратегијата за бегалците и мигрантите ќе бидат обезбедени најмалку 100 згради, 2 години нема да плаќаат сметки и кирија, нивните деца ќе имаат бесплатно основно и средно образование. При доаѓањето во земјава бегалците нема да мора да доставуваат документација од која земја доаѓаат, а кога веќе ќе бидат македонски државјани ќе може да ги повлечат и членовите на својата фамилија со нив.